Во присуство на членови на потесното семејство, денеска во просториите на јавната општинска установа Библиотека Искра беше промовирано најновото дело на авторот Киро Герасимов, кој го опишува животот на покојниот Благој Симеонов Кравче. Промотор на книгата беше Љупка Стоименова, која во оваа прилика за новото дело на Герасимов изјави. Својот книжевен опус Киро Герасимов го збогатува со уште едно дело, тоа е посветено на Благој Симеонов Кравче. Книга преку која што самиот Киро Герасимов заслужено го добива и го потврдува пиететот хроничар на Кочани. Го следи животниот пат на Благој Симеонов Кравче, следејќи ја неговата генеалогија, почнувајќи од најраните години, па потоа добивањето на прекарите, имињата, членовите од неговото семејство кои одиграле улога во општествениот развој во Кочани. Претставен е и како влюбеник на фотографијата, а го среќаваме и како новинар. За на крајот да го претстави и неговото учество во црковниот одбор при светиот храм Свети Ѓорѓи во Кочани. Покрај податоците кои што ги дава за Благој Симеонов Кравче, Киро Герасимов во оваа свое дело го претставува неговото семејство со неговата сопруга и неговите деца, а самата идеја која што е за објавување на оваа книга, авторот наведува дека тоа потекнува токму од неговата внука Благица, која што изразила желба животниот пат на нејзиниот дедо да биде преточен во една книга. Книгата е збогатена и со голем број на фотографии, дипломи, пофалници, кои што ги добивал самиот Благој Симеонов Кравче, како и неговото семејство. Промоцијата е дел од програмата за работа на јавната општинска установа Библиотека Искра за 2022 година и истата се одржа со почитување на мерките и протоколите за заштита од COVID-19.